Почитувани Дуи, СДС вчера си го покажа лажното проевропско лице. Вчера Дуи делеше европски тупаници од име на така наречената Европска коалиција, со скриена подршка од СДС. Беким Незири, предводник на тепачите, не е случаен човек, туку познат висок функционер на Дуи. Невозможно е тој да влезе на тој начин во МНАФ без знаење и подршка на директорите од Дуи, од партиското раководство и секако од власта. Јавно, додека таму стојат новинари, дури се држи пресконференција, силеџии на Дуи влегуваат да тепаат, вратите им се отвараат, а досега никој не е уапсен и нема ни една оставка. Ова е вистинското лице на коалицијата што се затскрива зад лажни европски вредности. Уште повеќе, лажна проевропска е и причината. Дуи веројатно во име на владата пушта тепачи во авиоконтрола затоа што на оглас за работа не влегле партиските неспособни кадри. И Дуи од Европската коалиција пушта тепачи, а министерот од СДС, неспособниот Бочварски, од проевропската коалиција уште молчи. Уште молчи и Оливер Спасовски, министерот за полиција. Тепачи влегуваат во контролна кула, тепале вработени во контрола за летање, а наместо итна акција на специјалните сили, нема полициска акција за расчистување на случајот. Почитувани, се помалку од итно приведување на Беким Незири, ке е гола соработка со тепачите. Бараме итни, неотповикливи оставки од директорите и членовите на раководните тела во МНАФ, како и оставка од неспособниот Благој Бочварски. Никогаш не било полошо, важно е да ги поразиме. Дозволете ми да одговорам и на прашање пристигнато од медиумите, коментар за најавата на Арсовска за формирање на партија. Да одговорам. Прво, Данела Арсовска нека сработи нешто за Скопјани, наместо да се надева на подписи од Дуи и СДС за формирање на партија. Ви благодарам.